Почитувани граѓани, почитувани новинари, почетокот на преговорите со Европската Унија, напредокот во евроинтеграциите, носат конкретни и видливи придобивки за нашата држава. Европската комисија даде предлог за макрофинансиска помош до 100 милиони евра за Северна Македонија, односно подршка за економијата за следните 2 години. Помошта ќе придонесе и за покривање на финансиските потреби на Македонија, поддржувајќи ја и фискалната оддржливост и структурните реформи, а нејзиното спроведување ќе биде дефинирано заеднички со Европската Унија преку меморандум за разбирање. Ова одлука доаѓа само неколку денови откако Европската Унија додели грант од 53 милиони евра за 3 стратешки енергетски проекти. Предходно, минатата година, како поддршка за справување со економската и енергетската криза, Европската Унија за нашата држава додели 80 милиони евра. Со ова, уште една се докажува кој стои до нашата држава во тешки времиња и во време на економска и енергетска криза. Сето ова е директна придобивка од изгласувањето на заклучоците околу европскиот предлог, што ние како парламентарно мнозинство го изгласавме минатото лето. Таа одлука го отвори патот кон почетокот на преговорите и донесе придобивки за македонската економија за нашите граѓани. Пак ќе повторам, тогаш при процесот на носење на одлуките, ВМРО, ДПМН и Левица овде во собранието, но и надвор од него, ширеа лажни вести, ги хушка граѓаните на насилни протести, хистерично лажејќи дека ќе се загрозил македонскиот јазик и идентитет. Денес македонскиот јазик и идентитет се признаени од целиот свет, а државата, економијата и граѓаните ги чувствуваат придобивките од почетокот на преговорите. Како пратеничка група и парламентарно мнозинство, продолжуваме со реализација на потребните реформи што обезбедуваат трансформација на македонското општество и европеизација на државата. Благодарам, дали имате прашања.